Predavnički dogovor je to, i sine. Ni slučajno ne smije da se potpiše toj dogovor. Kraj, gotovo. Ni razgovor, ni referendum, ni dogovor, ništa, ništa. Gotovo. To je smrt za makedonska nacija i narod. I toliko, nema razgovor za ime to. Nijeste Makedonci, po majka, po tatko, po dedo, po pradedo, kako tako? Nasite zaginati nije da gazime sega. Šosne nije. Nijeste Makedonci, kraj. Така да му порачате на заев и готово, ништо повеќе. Ни да го подпишува, ни да си игра играчки, да го револтира народов, разбираш? Да биди паметен, да се повлече и на јубочен биде. Оти нема да не однеси никаде. Ова нема да и долго. Да се опамети малце, да се опамета сите, да се врата назад. Ова што ни го прави не е недоликува да ни го прави, разбираш? Оде ни водачи на Држава вона, ова да не го прави недоликува. Да се врата назад и ништо поиче да не прави. Да не превзема ништо, оти не ги бидува. Ли помогна грците да ја тунат владата и да се прекинат преговори, тоа не спасува, друго не спасува. Тие сега се против владата, и влада, ако падне владата во Грција, ќе се прекинат договорите и ќе се станеме македонци. Тоа не е решењето. Од наши ајдуци ништо. Ние готови, ние сами не можеме да се одбраниме со овие. Со овој народ не можеме да се одбраниме, со овие наша влада. Тие не закопа. Голема грешка. Многу голема грешка. Големо предавство. Што ќе бидеме утре? Денеска со глава, утре без глава. Што е то? Нема тело. Страмота е. Ова е голема страмота. Никој во светот ова не го направил до сега. Никој. На ниједен народ. На ниједно едно село. Ни град, ни човек. Ова само нас не се прави. Веќе не е ни битно кој од која партија, значи ова е премногу сериозно. Значи ова, верувајте, е историски момент во кој што се уште некој несвесно мисли дека одиме во НАТО или во Европска унија. Верувајте дека никаде нема да појдеме со без име. Ајде кажи ми како јас ќе појдам без име. Значи нема никаква логика. И веќе не е ВМРО прашање дали СДС или... Значи верувајте дека ова ако помени, јас гарантирам, значи јас гарантирам за нема утре да се случи тоа, меѓутоа за неколку години, за една деценија нас ќе не снема од картата. Затоа што толку е изиграно добро од бугарска страна, од грчка страна и нашите за жал како во историјата непријателите сега истото нас не се случува, само сега што веќе нема кај да одиме, уште едно мало парче земја не остана и тоа сака да ни го зема. Значи толку катастрофално, значи толку цело време не преговараме на секој член, буквално на секој член има еден став кај што празно стои дека пример она што ги прославуваше победите дека останува македонски Македонија, а подолу значи во член 7 вика дека Македонија и македонски е разлика со она античкиот дел, значи кај што се откажува од античкиот дел. Ова само како еден пример. Исто за јазикот македонски, значи е добро потврдено подолу во подолниот член дека е славјански јазик кој нема никакви корени со античкиот. Исто и за спомениците и за таму, и кај што има еден многу опасен член, кај што вика, значи договорените страни, а тоа секогаш не ние, значи во стило исто на договорот со Бугарија, дека секој иритизам или провокација или без разлика Грција што ќе почувствува дека е навредена, или тоа се три стави цели, дека ќе одговара и законски и кривично и без разлика како.